Добар ден, Златко, здраво живо. Добар ден, добре дојдовте во моето ателје Кандилце, повелете. Благодариме, ајде. Еве во ателјето Кандилце на велешанецот Златко Камчев, кој е мултиталентиран уметник. Навистина, во следниве 30-40 минути верувам дека гледачите ќе уживаат во она што ќе го видат, а што како твое хоби, дори можам да кажам, хоби издигнато на ниво на професија, го имаш цел живот. Камчев, добре дојде во Студио 10. Не знам од каде да почнам. Копаничар, сликар, потоа собирач на антиквитети. Има ли уште некој епитет за тебе? Прво, добро ви најдов. Благодарам на поканата. Па, веројатно има нешто што сме пропуштили, но предпоставам дека во текот на разговорот... Не знам, со дојде... музика, дали се занимаваш? Љубител сум на музика, слушам, поготово ова наша традиционална музика. Не сум многу по овие модерните трендови. Јас сум и во принцип традиционален тип, така да повеќе ме интересира традиционалната македонска музика. Тодека ни пеат овие канаринци, предпоставувам дека се или папагали, да. Канаринци. Да, канаринци. Во твоето ателје Кандилце, ќе те прашам, овој пријатен простор постои некаде 2 години, ако не се лажам, долги години го подготвуваше. Тука ги изработуваш твоите копаничарски дела, но ајде сега да се вратиме години наназад. Како еден правник кој најголемиот животен работен век го помина во Министерството за внатрешни работи како инспектор кој гонеше криминал, имаше време за сето ова. Како почна? Па почна многу одамна. Јас сум роден 1954 година. Уште понолку колку што се сеќавам, значи на 7-8 годишна возраст почнав да се занимавам со, ајде да речеме, уметност. Уметност во смисла на она дете од 7-8 години колку може да ја разбери и да ја работи уметност. Тогаш ме заинтригира одредена ситуација да пробам нешто налик на копаничарство. Но бидејќи требаше да имаш соодветен алат, глета, чекани, стеги и така натаму, тогаш тие работи јас ги немав, но решив сам да изработам нешто како импровизирани глета. Е, тоа се овие 2 мали глетца, кои што ги направив сам. Овие се виновни за се. Овие се виновни за се и почетоците фактички почнуваат од тогаш. Со овие 2 глетца е изработено моето прво копаничарско дело. Тоа е ова грозје, кое што ни повеќе ни помалку, туку е старо цели 6 децении. Добро, како свати дека сакаш да го направиш ова? Од каде поривот? Гледаше некаде, прочита некаде за копаничарството? Сепак зборуваме за некој период во кој ретко кој имал телевизор. Вестници се читале. Не знам колку се зборувало во тоа време за уметност, но ете, ти во доцените 50-ти, во раните 60-ти се одлучуваш дека сакаш да бидеш уметник. Па колку е тоа одлука, вистинска одлука, не можам да кажам, но во мене веројатно тлеело нешто што требало да го изразам преку одредена активност, ајде да кажем некаде, уметничка. Не знам, некоја резба во некоја црква, нешто те беше некој тригер. Во овој момент не можам да кажам дали сум видел и што е тоа што ме натерало да почнам, но веројатно во себе сум имал нешто што сум сакал да го изразам и тоа е тоа што сум го направил. Колку време го правеше ова дело?
Сега веќе после 6 децени е многу време да кажам колку време сум го правил, но тоа е почетокот. Иначе, што викате, дали телевизија, дали преку телевизија или преку штампа имало нешто, во тоа време имаше во нашево мало 3 телевизора. И обично... Цело мало се собираше, но има предимство возрастните да гледаат вести. Така да за, и по некој надпревар футболски. И по некој надпревар футболски, така да за останатиот дел од публиката имаше многу малку време за децата. Недостапни беа. Недостапни. Добро, го правиш ова дело и што потом? Па, тоа беше основно одделение, четврто, пето одделение. Завршувам осмо одделение во училиштето Благој Кирков во Велес. И наставничка по ликовно воспитување тогаш ми беше Варвара Ефтова, која што прилично се ангажира за да го развие и понатаму да го развива мојот уметнички талент. Членувам во уметнички во ликовни секции, одев на надпревари, меѓушколски, обштински и така натака. Имав освоено и некакви награди и по незина сугестија, а и преслушувајќи се сам себе си, одлучивме да се запишам на средното уметничко школо во Скопје. Стварно? Да. И тогаш прима некаде околу 30-тина ученици. Имаше прилично околу скоро 150 кандидати. Јас бев примен, почнав да го посетувам школото. Почна да учиш уметничко на средно? Да. Во Скопје? Да. Почнав да одам на школа, го посетував, но неотделеността од родителите, од домот до тогаш, си го направи своето и посакав да се отпишам. Така. Тогаш сигурно не имало толку честа фреквенција на возови автобуси на релација Скопје-Велес, иако е 50 на километри, не постоел автопатот, постоел и стар пат, па малку било потешка комуникацијата. Така е. Тогаш немаше комуникација, ако сега прво транспортна комуникација да е лесна, второ овие техники и технологии што сега ги има тогаш, апсолутно не беа ни мислени. Влијае ли твоите родители на таа одлука? Влијае, они по никој случај не сакаа да се отпишам. Меѓутоа, мојата одлука беше цврста. И се отпишав. После еден месец одење, но прво беше услов татко ми да праша во гимназија дали може да ме запишат, пошто веќе... Годината е почната, да? Почната е годината. Некако се среди таа работа и ме запиша во гимназија, средна школа. Средна школа завршив 71-72 и после тоа се запишав на правен факултет во Скопје. Жалиш ли за таа одлука што си го напуштил уметничкото училиште? Па, потајно жалам. Потајно жалам, бидејќи во мене уметничкиот порив, целиот овој живот од без една година, 7 децении, секогаш постоел. И од тие причини, истекот на целиот мој животен век, сум се занимавал некогаш во одредени континуирани периоди, некогаш ад-хок, ексцесно, со разно-разни уметнички активности. Почнувајќи од копаничарство, сум работел со глина, сум работел со гипс, кај покоен Југов Илија, тој беше наш комшија, иначе познат керамичар, кој што на времето заврши керамичка школа во Загреб и беше раководител на групата во средното училиште за ученици во стопанството во Велес, задолжен за керамичкиот смер. Тоа е денешно хемиско училиште или? Не. Тоа е денешен УЗУС, скратено денешен УЗУС, Велес. Коленовски. Да.
Та група фактички ја хранеше со стручни кадри тогашната Порцеланка. Токму тоа сакав да те прашам, Веле се познат по традиционалната уметност. Многу уметници потекнуваат или од тука, или од околината. Во Копаничарството тука се тајфите, мијачки од Папрадиште, предводени со она тајфа на Андреа Дамјанов, која ја гради познатата Црква Свети Пантелеймон, која е спроти твоето купаничарско ателје, па секој ден навлегување, односно поточно на излегување, ја гледаш и од твојот чардак има прекрасен поглед. Керамичарството поради, предпоставувам, Порцеланка, исто така развиено, имаше ли тоа некако повлијање? Развиеното грнчарство во Велес, грнчарите? Да. Грнчарите, да, грнчарите. Еден од најпознатите грнчари и поети, Коста Рацин, го споменав него, бидејќи тој некако ја поврзал уметноста со поезијата. Имало ли тоа некакво влијание во твојот талент? Имало ли во семејството генетски предиспозиции за уметност? Прво да кажам, во семејството нешто као налик на уметност и некаква дарба уметничка пројавувал мојот татко. Вртејќи по архивите семејни, најдов одредени цртежи со молив на хартија од татко ми. Истото тоа се случува и со мојот чичко, кој што, за жал, беше прерано починат на 30 години. Значи, дарбата постоела во семејството. Да не заборавам да кажам дека братот постар на мојот татко беше артист, глумец во Велешкиот театар, познатиот Стојче Камчев, глумецот, напрекар. Така да во фамилијава наша од машка лоза, по машка линија, значи може да се најди, да се насети одредена уметничка линија. Значи не случајно е. Иначе, ова што ме прашате за влијанието на општо велешкиот уметнички амбиент, мислам дека многу влијание има врз мене, имајќи го предвид дека јас сум роден и еве 7 децени живеам во стариот дел на Велес, каде што сум обкружен со староградска архитектура. Карши, мојата куќа е, како што кажавте, црквата Свети Пантелеймон. Веднаш под неја куќата на Касапови. Веднаш под неја е точно куќата на Касапови. И многу други куќи, кои што, за жал, последните децени, 3 или 4, немилосрдно се растура, се руинира. Да, позната е таа негрижа на институциите, на властите, да, за одржување на староградската архитектура, која што многу луѓе веројатно не знаат и дека со злато не се плаќа. Да. Штета, новите генерации можат тоа само од слушање да го знаат. Ќе почнат да се раѓаат генерации кои нема ни да знаат како изгледале тие, освен ако не видат некоја фотографија. Твојата куќа е исто така направена во стар велешки архитектонски стил. Знам дека сам си ја правеш. Точно. Бидејќи сум љубител, сум од срце заљубен во старата градска архитектура, јас и мојата куќа си ја правев сам. Мислам, оној дел, естетскиот, архитектонскиот дел, кој што е видлив надворешно и внатрешно. И сакав да долувам што е можно повеќе амбиентот на староградската архитектура. Е, ако гледате и ателјето, кое што исто така сам го правев повеќе години, е во етно стил. Стил кој што лично мене ми дава топлина, кој што ниту еден друг стил не може да ја долови. Каменот,
дървото, природните материали, еве овие предмети околу нас. Сето тоа го прават амбиентот да биде комплетен и да пружа големо задоволство. Ајде за копаничарството да поразговараме. Има ли таму стилови? На каков стил си љубител и кој е тој стил кој го негуваш? Знам дека има длабоко копаничарство, длабока резба. Да. Па стилови, за стилови може да се зборува, речеме дали одреден стил е под влијание на одредена овој визија за уметноста, за копаничарството, дали е тоа... Тоа што го спомнав, техника повеќе, да. Тоа се повеќе технички работи. Иначе се занимавам и со плитка резба, и со длабока резба, и со подкопана, ажурна. Меѓутоа, повеќе ме привлекува длабоката резба. Длабоката резба, кај што може да дојде до израз душата на предметот, на темата која што сакаш да ја обработиш. Длабока резба е тоа што денеска модерно се вели 3D. Да. Тродимензионално. Точно така. Точно така. Тоа значи дека и... Но денеска компјутери прават 3D. А вие со своите раце го успевате да го доловите. Па техниката е техника. Оно што техниката ќе го изработи, секако дека можеме да го посматраме од позиција на технолошки производ. Так. Но ова е нешто друго. Ова е дело, ова е производ на две раце. Ова е дело производ на умешноста на уметникот, на копаничарот. И тоа што ќе го произведат двете раси и умешноста на копаничарот, со ниту една технологија не може да се... Да, еве, гледачите додека разговараме можат ги гледаат овие инсерти од твои резби. Ова се тродимензионални резби кои сега можат да ги видат гледачите. Колку време треба да се направи една тродимензионална или, тоа е модерно кажано, длабока резба? Дали тоа зависи од големината на уметничкото дело, од комплексноста? Најмалку зависи од големината на делото. Големината мислам на габаритот, димензиите на делото. Секако има свој удел, но не е пресуден. Најбитно е мотивот. Која е тежината на мотивот? Што сакаш да постигнеш со тоа? Значи, може да имаш габаритно со димензии многу мало парче, но да ти одзима многу време и да е многу тешко за изработка. Значи, комплицираноста на цртежот е таа кој што и предметот кој што сакаш да го постигнеш е тоа кој што одлучува дали е нешто сложено, дали е нешто тешко и дали е нешто полесно за тоа. Иначе, колку време треба, тоа е од случај во случај. Значи, што е тоа што некои може да, за пократко време, некои резби за подолго време и така натаму. Што се однесува до мене, бидејќи јас имам и многу други обврски околу семејството, околу куќата и така натаму, се занимавам со копаничарство во кога имам слободно време. Така да не сум во континуитет ангажиран само на тоа и да кажам дека одредена резба можам за два месеци. За... Е, сега има и друга ситуација тука. Тоа е дали си комерцијален уметник или си уметник за душа. Предпоставувам ти си тоа втора. Јас сум уметник за душа. Јас не можам да речам дека делото е завршено се до тогаш додека јас не бидам задоволен и се до тогаш додека сметам дека од себе не сум дал толку колку што можам до максимум да дадам. Значи, ја не сум тип импровизаторски, или ја работам работата,
или не ја работам работа. Така. За разлика од комерцијалните, кои што... Гледаат побрзо да ја завршат, за да го наплатат. Абсолютно. Камчев, ајде доста разговараме тука, да се префрлиме на местото каде што ги изработуваш твоите дела. Може, да видиме на што е тоа. Камчев, Евен е сега на работната маса. Има ли некој друг назив кој вие го користите компаничарите за ова место? Тезгев. Тезгев? Да. Тоа е архаичен. Дурмаџиски назив. Дурмаџиски назив. Посебен некој друг, али ова е Тезгев. Значи, за... Добро. Што се работи на Тезгевот сега? Ова се работи што во моментот ги работиш, така? Ова се работи што ги работам во моментот. Тука сме во работниот дел. Глетата, чеканите и се она што е потребно за... за како знаеш кој е глето? Зашто глетата се со разни форми, со разни големини. Значи, според потребите на овој делото, такви глета се употребуват. Дел се порачани швајцарски, дел се наши. Ако видиме наши правени специјално за тебе или? Не. Се купува, купени од тука да од Македонија. Иначе овој дел овдека ќе се Swiss made, да. Од Швајцарија, фирма за глета број 1 во светот. Тешко ли прилично се скапи? Се доаѓа да скапи, тоа сакам. Прилично скапи, некаде околу овој 40-50 евра. Едно. Да. Ова е 40 до 50 евра. Да. Може и повеќе, може и помалку, але во просек се толку. Но предпоставувам дека тебе парите не ти се во прв план и затоа не сакаш да пресметуваш колку пари имаш. Апсолутно, апсолутно. Реков, задоволството со пари не се купува, не. Затоа рековме дека не си комерцијален уметник. Повторно гледам грозје. Грозјето некако како твој животен мотив во уметноста. Грозјето и лозата се традиционален македонски мотив во резбата. Скоро и да нема традиционална македонска резба, што не е застапено грозјето, птицата, листот од лоза и така натаму. Добро, е малку повеќе за моментално ова резба. Или ова се различни, ова икона. Се различни, ова е икона Богородица со Исус. Ова е замислено да биде куќен иконостас. Го работиш за некого или за тебе? Не. Не го работам за никого. Има овај побарување од едни луѓе кои што се одвелес на работа во Швајцарија. Ми дадоа аманет кога ќе го завршиш, прво нас ќе не информираш. Ние да дојдеме да видиме, пошто сме заинтересирани за резбата. Значи, ова е куќен, ќе биде куќен иконостас. Ова е тоа што зборуваме, длабока резба. Тродимензионални се ликовите, значи, издадени се рацете. Да. Што ти е најтешко да изразваш? Сум слушал некаде, сум читал дека најтешко е, не знам, изразот на лицето. Па, да ја, да ја дочараш технологијата и психологијата на ликовите е вистински тешка работа и вистинска историја. Но, доколку целосно резбата не е автентична на оно што значи фотографија предходно, исто така не си направил ништо. Значи, наметките, одеждите, знаеш како се предиткани, изгрчени и така натака, даваат овој слика на вистинитост. Ако тоа не е направено така како што треба да биде, ќе биде како туѓо тело. Така. Има ли во некоја црква во Македонија твоја резба? Не, нема. Нема во црквите, бидејќи тоа е прилично овој голема работа да се заангажирам, речем, дали во дел на иконостаси или дел од иконостаси и така натака. А и времето мене не ми дозволувало досега, пошто сум професионално
бил вработен и така натак и да тоа бива ангажман да имаш, меѓу тоа да си слободен да се занимаваш исклучиво со оваа работа. А какво дрво користиш? Какво дрво? Ова е ореово дрво. Најчесто се користи ореово дрво. Како го наоѓаш? Па по познати пријатели, има понуди. Ти го обработуваш или некој друг ти го обработува? Како доаѓа ова парче кај тебе пред да почнеш да го резнеш? Во каква форма е? Тоа е во форма на обична талпа или дело талпа, која што во зависност од... Тоа е отполика дебела до овде. Во зависност од каква резба сакаш да правиш и таа дебелина. 3 сантима, 4 сантима, 5 сантима или повеќе така натака и така го моделираш овој парчето. Значи тоа е тоа. Ти се случува ли некогаш правејќи ги овие ситни работи да ти се скрши? Што тогаш? Се случува дали може би делото од дрвото може да било неквалитетно, чворливо, да настане... Uh-huh. Овој, и што ова таа ситуација? Е, тогаш ке гледаш да го поправиш, дали има можна да се залепи или има малку подруга варијанта да направиш на тој дел, некако да се снајдеш. Овие делови се исто така други од ова, која што ќе биде... Ова исто од него? Исто од него. Тие ќе бидат овој тука. Ова е, како си ова е, да, ова е делот кај што ќе биде доле. Ова е делот кај што ќе стои овде горе. И ова е тука. Тоа е едниот сегмент, едниот дел. За да биде комплетен, треба да има иконостасот, ќе има уште две крила. Целосно се вика триптих. Така. На едната страна ќе биде овој архангел Гаврил, исто во резбана варијанта, а на другата страна од триптихот ќе биде желба на оној што сака да го купи, ако си има некаква кучна слава, светецот на кучната слава и така натака, значи во зависност од тоа каква порачка ќе има. Ова е наистина фасцинантно. Еве, не знам колку може камерата да го долови, но навистина се доловени еве овие крилја на ангелот буквално до секој пердув. Кажи ми, има ли млади луѓе кои се интересираат за копаничарство денеска? Имано слабо. Како и сите занаети кои што мака машат со подмладок, со наследници, така и копаничарството. Значи, интересот за овој вид уметност е прилично слаб од причина што нема пари. А младината пари, сака да заработи лесно пари. И брзо. Да. Ова не се заработува ниту лесно, ниту брзо, но уште еднаш ќе повториме задоволството кое го дава, со пари не се купува. Тоа е тоа што ги држи поголемиот дел од копаничарите. Но како тоа на младите генерации да им го пренесеме? Или тоа се едноставно се носи во себе, се раѓа со тоа? Тоа мора да го носиш во себе, да си начисто со тоа дека пари од ова не можеш да заработиш, не можеш да станеш богат, но можеш да станеш бескрајно задоволна личност. Затоа што си дал од себе си нешто кое што ќе остане како трајна вредност во нечи дом, некоја институција може би и така натаму, така натаму. Семејството. Ова е еден вид и занает. Факт е дека во последно време трендовите некако се менуваат кога основците се решаваат да го продолжат своето образование. Се помалку се интересираат за гимназиските струки, се повеќе за овие занетчиските. Си размислувал ли да, не знам, се вклучиш во дуалното образование, да се понудиш па да некој талентиран средношколец го земеш кај тебе и да му бидеш ментор? Јас лично стојам на располагање. Ќе бидам пресреќен доколку се појави интерес од младиве генерации
за овој вид на уметност. Но како ќе се одбиваат тие работи, тешко да се каже. Бидејќи луѓето, имајќи го предвид општата ситуација во државата, која што овој, не може бар во сегашни услови да даде кој знае каква перспектива или сигурност, се одлучуваат на такви струки, на такви професии, кои што ќе му возможат овој, понатамошна екзистенција. А од оваа екзистенција нема. Камчев, сега ќе се вратам малку назад на разговорот. На почетокот споменав дека најголемиот свој животен, работен по точно век, го поминавте во полиција, како инспектор кој, реков, го гони криминалот. И тоа е прилично стресна работа. Работа која не е во рамка, не е тоа 8-часовна работа, некогаш која сте имали акции. И сте били ноќно време ангажиран, некогаш и ве немало предпоставувам и со денови дома. Дали ова бил потоа издувниот вентил? Точно. Ова е седативот кој што се вика задоволство и кој што те одржува во живот и кондиција. Имајќи го предвид професијата која што ја обавува во Министерството за внатрешни работи, крајно стресна, прво психички, второ и физички, без работно време, без саат, предизвикуваше прилично голем замор кај мене и на психички, и на физички, и психички, и физички дел. Ова е тоа што представува, што викаат медицинариве, диазепам за душата и мир и спокој за одржување во живот. Велес, веќе со години, повеќе од една деценија, го има она, ја има она копаническа сликарска колонија. Па не се лажам, и копаническа беше. Да, поправиш. Сте учествувале? Таму ве повикале? Не сум учествувал, бидејќи, реков, до пред неколку години јас бев активно вклучен професионално во МВР и немав доволно време за да се занимавам со некои други додатни работи кои што ќе бидат врзани за рок. Ставам дека сега. Но сега, да, ама сега, за жал, прекина таа колонија. Не постои. Не, нема кој да донира минимално оние потреби кои што се потребни за одржување на таква колонија. Иначе се одржуваше во Папрадиште, еден дел се година или две или три, не знам точно сега, да не ме држите за збор, се одржуваше тука во градот, во куќата на Касапови, во куќата на Джинот. Тоа беше ликовно-копаническа колонија, имаше и копаничари, имаше и ликовни уметници. Беше сумодел таму, прекрасно дружење, но ете од банални причини предпоставувам веќе не се... Позната приказна, да. Македонска, не? Иначе... Она што е убаво, за жал секогаш... Кратко трае. Иначе, имаме ние овдека, мој предлог беше вака, сум разговарал со колеги, копаничари, уметници, така натаки, измислен амбиент за таква работа е манастирот Свети Димитрија. Веднаш во близина на градот, место кое што ќе го посетуваат граѓаните, не користејќи возила, можат пешки чисто една разумно да... А просторот е голем, Е голем, но како и за многу други работи поврзани со уметноста, па и за ова, надлежните не покажува се. Камчев, имаш ли чувство дека Велес некако губи приматот на град на културата? Дека културата не се почитува и негува онака како што заслужува Велес со оглед на традицијата која има. Ако
сакате да ви дам дипломатски одговор, ќе ви речам не, не, не е ме изгубено. Но тогаш се лажам сами од себе си, во чувствата, во оно што го осетам, во оно што го гледам, и затоа ќе ви дам искрениот одговор, дека за жал е така. За жал е така. А вие земите не се одржуваат едно време и рациналните средби, прекинаа да се одржува. Па се обновија. Сега гледам некакви овој фолклорни фестивали, така натаму, што е за поздравување. Што е за поздравување. Но, овој, културата подразбира и амбиентот на Велес да се одржува онака староградски, како што наликува, поготово на стариот дел од градот. Погледнавте. Погледнав. Токму тој е тој стар дел и очекувате да се очекуваме сите да видиме староградска велешка архитектура, но гледаме фасади со цигли, нешто што поопшто нема прозори како врска. Во банки. Да. Нема никаква врска со абсолютно. Со град како Велес. Апсолутно, апсолутно. За жал. Добро, така. Еве, еве нека биде и ова наше интервју е еден поттик за луѓето кои се занимаваат со ова, да се соберат па да направат нешто, некаква иницијатива да се возобноват тие манифестации кои правеа вредности, а кои се изгубени. Пред крајот сме на овој интервју, сакам уште да ве прашам за вашето хоби за собирање антиквитети. Овде може да видиме не само тука, туку и во вашата куќа, на фасадата, на чардакот, многу антиквитети од тркало, од запрежни возила, па не знам, до стари пушки, ножеви, виолини, гитари. Како доаѓате? Како доаѓа до тебе? Па тоа е во главном собирано од познати мои пријатели, роднини и така натаму. Тоа се предмети кои што, за жал, на тие луѓе им представувале терет. Им сметале. Јас тоа во континуитет години ги собирам и ете ги ставив на едно место, кај што може да се види, и мене ја причинило задоволство, зашто за секој предмет е врзана историја, за секој предмет е врзана приказна, секој предмет пред многу години некој работел. Живееле семејства, живееле фамилии од тие предмети. Тука има алати, тука има овој други помошни овој предмети кои што луѓето едноставно гледале семејства. Но не само тука во ателјето Кандилце, туку и на чардакот кој сам си го правеше, да, од камен и од стари греди. Да. Интересно е како ги ноѓаше гредите. Јас ја знам приказната, бидејќи се познаваме многу одамна. Ајде, тоа гледачите, е, тоа, е, тоа е интересна работа. Пред 15 или 20 години, тука во малото еден комшија, рушеше една многу стара куќа. Таа куќа беше ласирана во близина на Црната джамија. И ја разруши и ги стави гредите на едно место со намера да ги сече и да ги гори. И јас го понудив тогаш, викам, ми треба од овие греди да земам, да речеме 10-15 и така натака. За тие ќе ти купам нови. И он во прво време малку се мислеше, наставно го заинтригира што е тоа што човеков ќе ги зима стариве, а ќе ми дава нови. И рече, добро, ај ќе размислам јас, ќе размислам, па ќе ти кажам. Мислил веројатно неколку дена и не се одлучи да ми ги даде. Арно, ама јас сум сигурен дека и не му стана јасно зашто ми требат. Па затоа јас од собствената куќа кога ја овој преправав греди кои што исто така беа стари од кровни конструкции, така натаму ги употребив за чардакот. Се надевам дека традицијата нема да
да изумре, иако се помалку копаничари и љубители на уметноста во градов ги има, се помалку млади луѓе се интересираат за ова. Канчев, ти благодарам за тоа што не прими во твоето ателје Кандилце, ти благодарам за ова интервју, еве на крајот да го затвориме овој разговор, на твоја порака на младите. Па младите да се охрабрат. Пред се, секој млад човек кој што мисли дека во себе носи макар и трошка нешто уметничко, да го развива. Затоа што уметноста е благодет. Ќе остане за векови напред, на генерации. Така да нека не врзуваат младите се со финансиска добивка, малку да погледнат и на собствената креација и собствената задоволство од тоа што ќе го направат и што ќе го остават за себе. Уште еднаш ти благодарам. Благодарам и на вас.